see you. Yes, nice to meet you. Okay, very successful day. I have to spend a lot of time because we have to. I want to explain first of all the wide picture of our debt in this moment. Public debt. We can take in consideration that we have already taken obligation. Let's say we have the railway, our network and system to more sources. Денеска се наоѓаме во канцеларијата на AFC, што е дел од Светска банка, односно меѓународна финансиска институција за соработка со приватниот сектор. Тоа е канцеларијата за Централна Европа и Југоисточна Европа. Имавме многу корисни разговори во делот на вклучувањето на приватниот сектор во економијата, бидејќи здрава економија не е можна без вклучување на приватниот сектор, бидејќи тоа е реална економија. Секаде каде што државата има доминантна улога, тоа е економија на краток пат, со краток здив. За да имаме една реална и одржлива економија на долг рок, треба приватниот сектор да биде колку што е можно повеќе вклучен. Една од можностите се јавните приватни партнерства, точно тие денеска ги дискутиравме во AFC. Тука станува збор за проекти од делот на енергетиката, значи доминантно зборувавме за Чебрен, но исто така и концептот на третман на отпадното ѓубриво во енергија, односно еколошките аспекти на тоа, и заедно со министерот Филипче, со кој што заедно бевме денеска присутни на состанокот, ги допревме и темите за можноста на јавно-приватно партнерство во секторот на здравството, кој што е исто така популарен и добро познат во останати делови од светот, а посебно во развиениот свет. Ние сме многу задоволни од разговорите, отворивме многу конкретни дискусии, очекуваме во рок од 2 до 3 недели да одиме понатаму со проектот на Чебрен, кој што цениме дека е еден значителен проект во нашата држава и од аспект на енергетика, но исто така и од аспект на водостопанство и водоснабдување. Практично очекуваме да овој проект го заживееме до крајот на годината и да тој веќе конечно, после многу дискусии, после многу години, веќе биде имплементиран во нашиот систем на енергетика и на водостопанство. Дискутиравме со AFC во врска со организирање на јавно-приватните партнерства во Република Македонија, во делот на енергетиката, во делот на екологијата и во делот на здравството, заедно со министерот Филипче. Конечно се договоривме дека во наредниот период од неколку недели ќе го заживееме проектот Чебрен заедно со AFC, кој што и претходно беше вклучен во реализирањето на овој проект и за нив е добро познат. Мислам дека тој проект ќе го адаптираме на соодветните пазарни услови кои што владеат во моментот и ќе го пуштиме во реализација. Очекувам проектот да заживее во втората половина на оваа година и дефинитивно да овој проект за кој што долго години се зборува стане реалност во енергетскиот и водостопанскиот живот во Република Македонија. Чебрен ќе се гради со јавно-приватно партнерство во кој ЕЛЕМ ќе биде јавниот партнер, а приватен партнер ќе се бара во тендерска транспарентна постапка. За време на денешниот состанок во канцеларијата на AFC во Белград, заедно со потпретседателот на владата Кочо Ангјушев, разговаравме за имплементација на приватно-јавните партнерства во повеќе сектори, меѓу кои и во здравствениот сектор. Сакаме да искористиме експертизата која што оваа институција има во имплементирање на овие партнерства во многу земји во светот, а се со цел на нашите граѓани, на нашите пациенти, да им го направиме здравствениот систем и здравствените установи подостапни, да го зголемиме квалитетот на здравствените услуги и да на долги патеки овозможиме соодветен развој на нашиот здравствен систем во целост. A great pleasure for us to welcome today to the IFC Belgrade offices Deputy Prime Minister and the Minister of Health in order to have discussions about how IFC may help the government to implement its ideas and its plans to have private sector participation in infrastructure and healthcare. A lot of very practical issues were discussed, and in particular, we were able to get to the root of issues very quickly, given the Deputy Prime Minister's background in private sector as well as in energy. So we look forward very quickly to coming back with some specific and concrete proposals, and then look forward to getting on with actual work.